По повод Денот на шегата, Пробиштип по седми пат го организира Пробиштипскиот маскен бал, кој традиционално нуди богата програма, а започнува утре. Манифестацијата ќе започне во 17 часот отпред црквата Успение на Пресвета Богородица. Дефилето ќе оди низ улиците низ Пробиштип, по главната улица, се до местото на настанот, централното место во центарот на градот, ракометното игралиште, каде што маска по маска со свои перформанси ќе се претставува пред неколку илјадна публика. Оваа година покрај граѓаните на Пробиштип учество ќе земат и маски од други општини. Од општините Крива Паланка, Штип, Велес, Прилеп, Чешиново Облешево, Македонска Каменица. За поголема мотивација и желба за понатамошно учество во вакви активности, општината подготви и награди за најдобрите маски. И тоа во повеќе категории. Во категорија на домашни групни маски, прво, второ и трето место и најинвентивна маска. Исто така во категорија на гостински маски, прво, второ и трето место. Покрај ова, општината мисли на најмалите, така што за нив на самиот Ден на шегата го организира Киндер маскен балот.